Од петок на сите гранични премини започнува примена на ЕЕС системот за влез во земјите на Европската Унија, известува Министерството за внатрешни работи. Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека од петок, 10 април, започнува со целосната имплементација на системот за влез во Европската Унија, Entry Exit System, со што на надворешните граници на Европската Унија се воведува нов дигитализиран начин на евиденција и контрола на државјани кои патуваат за краткорочен престој, а се од држави кои не се членки на Европската Унија. Постапката ќе се спроведува на следниот начин. Со воведувањето на овој систем, влезовите и излезите ќе се евидентираат електронски, а системот ќе овозможи обработка на основни биометриски податоци, отпечатоци од прсти и фотографија, со цел побрза идентификација и поефикасно следење на дозволениот престој, согласно правилото 90 дена во период од 180 дена, со што времето на задржување на граничните премини за влез во Европската Унија би се зголемило. Од страна на граничната полиција се преземени сите потребни мерки и активности, односно ставени се во функција сите расположливи материјално-технички и човечки ресурси со цел обезбедување брз и непречен проток на патници на нашите гранични премини, дополнуваат од МВР.